Жолтата фаза ги пожолте граѓаните од истокот. Го живеат најжешкиот ден ова лето. Температурите се искачија близу 40 степен. Времето е многу лошо, жешко, неподносливо. Горещите се викат горе во време. Многу е жешко. Ке пијам многу ладна вода. Ваквите температури сите не ги поднесуваат исто, што беше причина за повеќе работа на лекарите. Бројот на пациенти е зголемен поради високите температури. Тоа се случува заради тоа што хроничните пациенти не се редовни во својата терапија. Влијанието на топлината и кај другите пациенти, например, најчесто се жалат на главоболки, матење во главата, вртоглавица, често се случуваат и колапси. Освен пијанецот и малешевијата, истокот речиси и да нема излетнички места каде што може да се разлади. Па климите на овдешните жители им се единствен спас. Оваа година е зголемена повише побарувачката на климите, за разлика од лани. Оваа година повише побарувачката оде на инвертер климите, затоа што луѓето веќе кога купуваат само клима за ладење, за да не купуваат зимото и за грејење, купуваат две во едно. Но екзистенцијата не прашува за жешко, па и на плюс 40 некои мораа да работат надвор. Па тешко е, не се издржува над човечки напори. Не дозволуваме ни една околност да има влијание врз обавување на самата активност. Мора да имаме секојдневна потрошња за да можеме утре дента да понудиме пак свежа на муштериите. За овие луѓе и сличните на нив лекарите препорачуваат многу вода, но и заштита на кожата и очите, зашто УВ индексот е немилосреден. Најдобар фактор е да се заштитат со крема, значи со висок фактор. Друга е да се облече тенка кошула, особено ленена, значи која што нема ќе го намалат влијанието на ултравиолетовите зраци. Високите температури покрај тоа што имат штетно зрачење, имат и многу брзо не ги сушат нашите очи и е пожелно или почесто да се ги мијат лицето и очите или има вештички солзи. А на пеколни температури заштита им треба и на животните. Во утринските часови може негде кај 10-11 часот да престојуваат во надворешната средина, односно на шетање, а до попладневните часови негде до 17 часот мора да бидат дома. Изгор жешко ќе биде до крајот на неделата. Поради ова, дневните активности прилагодете ги на условите, доколку се може.